Колку и да се слаткоречиви, колку и да се кријат за своите академски, политички, социјални статуси, позиции и титули, националистите се и остануваат обични измамници и насилници. Предрасудите и омразата ги откриваат несигурноста и неспособноста тие да се соочат со реалноста, да изградат сегашност за себе и за другите, и да изградат иднина за идните генерации, за поколенијата што доаѓаат. Различноста е богатство и предност во секоја смисла на зборот. Различноста е богатство во секое место, во секое време, во секоја ситуација во животот. Човековите права и слободи, еднаквоста, им припаѓа на сите подеднакво, на секој човек, само затоа што се родил како човек. Еднаквоста не може никој да ја даде, не може никој ни да ја одземе. Ако сте го пропуштиле вчерашниот ден, не значи дека не можете да бидете подобри луѓе, да ја почитувате различноста кај другите, од денеска, од сега.